Македонскиот 19 век изобилува со национални, културни и револуционерни преродбеници. Кога зборуваме за 19-тиот век, просто невозможно е да одделиме некој име, бидејќи секој давал по некој голем влог за оваа наша денешна обстојба. Меѓутоа, сепак едно име можам да го одредам како одредница на 19-тиот век, бидејќи неговото име се наоѓа и во националната природба, и во културната, и во револуционерната. Ѓорѓе Пулевски е еден од најзначајните межници во нашиот преродбенски процес воопшто. Тој омеѓува едно време кога имаме веќе едно движење што се вика обично лозарско движење. Тој е зачетникот на тоа лозарство. Ѓорѓе Пулевски, за него накратко може да се каже дека бил еден од најпознатите спроводници на акциите на културно-националната манифестација на македонското културно-национално движење од средината на 19-тиот век. Во неговиот лик можеме да ги увидиме сите речиси аспекти на културно-националното действување на преродбениците од 19-тиот век. Тука мислам на пишување учебници, пишување речници, етнографија, во случајот на Ѓорѓе Пулевски и историја, односно историографско дело. Тој пишува и поезија своја, собира народни умотворби и ги публикува, оние барем кои што не се познати. Ѓорѓе Пулевски е културно-национален деец што ја внесува идеологијата на така наречените македонисти во 19-тиот век. Тој прв пишано во учебник кажува дека тој е македонец, македонскиот јазик е македонски, словенски јазик, дека татковината му е Македонија, дека македонскиот јазик потекнува од Кирила и Методија и така натаму. Значи, една цела идеологија на македонската национална свест од тој период. Малку се знае за годината на раѓањето на Ѓорѓе М. Пулевски, за неговото детство и за школувањето. Не знаеме многу ни за неговото семејство. Фамилијата Пулевци се смета за најстара во селото Галичник и е една од оние што се доселиле од Галик. Колку и да е навидум познато неговиот опус, неговиот живот, неговите трудови и така натаму, сепак за жал остануваат непознати токму многу аспекти од неговиот личен приватен живот. Па дури можеме да зборуваме и за напознаници, за некои основни факти за текот на неговиот живот. За годината на раѓањето на Пулевски нема прецизен датум. Најчесто е наведувана годината 1838. Но во новопронајдените податоци од списокот на умрените во Софија за 1893 година е покажена возраста на Пулевски на 70 години. Тоа значи дека Пулевски е роден кон крајот на 1822 или во почетокот на 1823 година. Некои податоци за раните години од животот на Пулевски се поврзани со неговото одење на печалба во Романија, каде што го учел дзидарскиот занает. Татко му на Ѓорѓе Пулевски на 7-годишна возраст го зема со себе на гурбет во Романија во Турно Могурели, каде што работел кај татка си како мајстор. Според некои, основно образование завршил во старовременското манастирско училиште. Единствените конкретни податоци се дека Пулевски се описменил додека бил со татко му на печалба во Романија,
односно се научил да чита и да пишува меѓу мајсторите и калфите. За образованието на мијаците пишува и самиот Пулевски во својата славјанско-македонска обшта историја. Тој мисли дека мијаците се луѓе способни за наука, но кои останувале сосема прости во животот, бидејќи не се образувале уште од мали на својот мајчин јазик. Според него, во времето на целото турско царување, не им било запрено учењето на мајчиниот јазик. Ама поради немање учители, учеле само од црковни книги, поради што и не се книжевни. Заложбите на Пулевски за образование во домашни училишта на мајчин јазик се јасни, но со многу сликовит народен јазик пишува. А мијаци нека не се надуваат како черево на жар со простотата си, токо даже ги меткаат децата со црковни книги, токо со долуречениве книги нека ги учат децата си во домашните им училишта. Славјанска и граѓанска букварки и азбуки пишуење. Верски молитви, колку за себе да знојат, и символ. Стречовница, диктовка да знојат. Јазичница, граматика да изучат. Слогница, аритметика да изучат. Растенијца, ботаника. Летопис, народна историја. Животиница, зоологија. Писмовница и писмени соображенији и земјописание полостровско. Може да се констатира дека тој имал доста напреден поглед за просветните прилики, а неговата замислена програма за училиштата е потврда за модерните сваќања за наставата. Во почетокот на 60-тите години од 19-тиот век се засилила идејата за борба на балканските народи против турската власт, а Србија станала центар за подготовки на востание, во кое требало да бидат опфатени и Босна и Херцеговина, Македонија и Бугарија. За таа цел била воспоставена соработка помеѓу востаниците од балканските земји, меѓу кои имало и македонски политички емигранти и печалбари. По текот на востаничките подготовки, турски војници на 3-15 јуни 1862 година убиле едно српско момче на Чукур Чешма во Белград. Тоа послужило како повод за судир со жителите на Белград, кои успеале да заземат повеќе стратешки позиции во градот. Во овие борби учествувале голем број македонци, меѓу кои останало забележено и дејствувањето на Ѓоргија Пулевски. Тој се вклучил во битката против турскиот гарнизон како прв наредник на понтонерска чета 1862-1863. Неговиот престој во Белград останал забележан и од некои негови современици. Гледајќи го низ Белград, раскажувале дека бил романтична душа, а бил впечатлив и по начинот на облекувањето. Се нагрнувал со црно-бело мијачко кепе и така одел по улиците. Ги размавнувал наборите на својата мордолма, а на нозете секогаш имал опинци со објала. Македонците се вклучувале, речиси, во секое организирано дејствување на Балканот што било насочено кон уривање на Турската империја. Во таа смисла треба да се разгледува и приклучувањето на македонските доброволци во војната во 1876 година помеѓу Србија и Црнагора и Турција. Помеѓу македонските доброволци се наоѓал и Ѓоргија Пулевски, заедно со Григор Огненов, Ѓорги Андонов, капетан Ѓорги, и Димитар Трифунов Цветков, Арнаутинот. Ѓоргија Пулевски активно бил вклучен и во руско-турската војна 1877-1878 година. Во следниот период од војната, тој се јавува и како активен доброволец во воените дејствија за ослободување на Бугарија и учествува во битките на Шипка, Стара Загора и други,
доаѓа со руските војски во Софија и служел како авангарда за освојување на Дупница и Кюстендел. Дозвола за собирање борци за руско-турската војна добил од началникот на штабот на активната армија, генерал-аджутантот Непокојчицки. Некои од македонските доброволци за нивните заслуги во борбите биле и наградувани со руски воени ордени за храброст. Пулевски бил одликуван со воен орден од четврти степен и имал право да го носи светло-бронзовиот медал, установен во спомен на турската војна во 1877-1878 година. Како што сведочи и неговата единствена позната фотографија, Пулевски бил награден и со сабја од рускиот император. Руско-турската војна завршува со склучувањето на Одринското примирие, 19. јануари 1878. Победата на русите ја искористиле некои македонски војводи: Ѓорѓија Пулевски, Григор Огненов, Димитар Трифунов, Цветков, Ѓорги Антонов и други, на чело со Илјо Малешевски, и без предходна дозвола од руската команда во Кюстендел, ја преминале демаркационата линија и навлегле во Пијанец, каде што извршиле разоружување на турското население и воспоставиле востаничка власт. Некои водачи на македонски доброволци од составот на српската војска истото го сториле во Кумановско и Кривопаланечко. Владеењето на востаничката власт било прекинато поради веста дека во протоколот, подпишан во Вранје, Пијанечко и Кумановско-Кривопаланечко останале под турска власт, а Илјо Малешевски и Димитар Беровски, по наредба на руските власти, морале да заминат со дел од своите чети за Кюстендел. По склучувањето на прелиминарниот Санстефански договор, 19.2.3.3.1978, натамошните акции биле одложени, а ослободителната територија била напуштена. На 5.17.1878 година започнува Кресненското македонско востание со напад на турскиот гарнизон во село Кресна. Ѓорѓија Пулевски се приклучува кон востанието како војвода веднаш по првите акции во октомври 1878 година. Уште во почетокот на Кресненското македонско востание, под раководство на Стојан Карастоилов и Димитар Беровски, започнало и мешањето на бугарските првенци во раководењето на востанието. Тие фаќаат некои видни раководители и бараат апсење и на началникот на штабот Димитар Попгеоргиев. По ликвидацијата на тројца раководители, направена е реорганизација на востаничкото раководство. Пулевски, кој бил поставен да чува стража во село Падеш, во јуни и самиот морал да ги распушти востаниците од неговата чета. Тој рано ги согледал махинациите на бугарските представници, кое што станува очигледно од писмото од 8. јануари 1879 година до бившиот учител и тогашен секретар на Пчинската околиска управа во Србија, деспот Баджович, во кое меѓу другото вели: «Неколку дена напред, дјаду владика Натанаил ми даде едно твое писмо. Прочитах го. Ти писуеш, деспоте, како искаш доброволец и ветиш 1000-2000 доброволци. Тоа јет убаво и преубаво. Ама азе ке ти речам да не идеш со слуге ваму, јер овде има нешто лошо. Тук болгарите се подиграваат со нас и вртат вода на своја воденица заедно со црнокапецот Натанаил, кој што е македонец, ама повеќе тегли на булгарско. Да ти кажем, еве со счети чекаме толку с време да врвим у Турско и се биеме за нашата свобода, ама не поштаат. Кладоја огон и сега искат повеќе тревога пред Европа. Ете, моите војници се растурају полека, а јазе немат зашто да чекам». По официјалното укинување на востанието,
Пулевски ги држи своите војници се до јуни 1879 година, кога е преместен во село Бураново, Дупнички округ, и е принуден и тој да ја распушти својата чета. Настаните од овој период наоѓаат полн израз во неговата поетска и издавачка дејност. По востанието, Пулевски се враќа на својата литературно-публицистичка и собирачка дејност. Она што е главнина на неговото творештво е всушност во периодот на Креснинското востание. Бидејќи во тој период, 1878 година, ја пишува поемата «Самовила Македонска». Пулевски ја започнува поемата со мрачната современост. «Сверх планиње македонских ежедневна темнина». Дал покрила темна могла ил темен облак? Дал естетство ноќ створила темно да бидит в кралевину македонску од времја оно до века? Потоа тој се повикува на славното минато. Дал сте чуле, македонци, стари луѓи од уговорот? Од македонци по јунаци над них не било. Цар Александер Македонски 300 лета пред Христа со македонци сву вселену повладал. Поемата завршува со повик за македонското национално единство за извојување на слободата. Род браните од агарјанци, сви за еден живот да сложим. Зато јунаци македонских, пробудите се. Похарно е да изгиниме в наша мила татковина, отколи оваке да гледаме свјако злосторство. Е помалку значајна и стихозбирката во две книшки «Македонска песнарка», прва одделна стихозбирка на македонски јазик во нашата литературна историја. Во неа, освен некои актуализирани народни песни, Пулевски објавил и три лични песни: «Плачење македонско», «Македонцим ув прилог» и «Жалост македонска», кои се обидел да ги разграничи и со посебен шрифт. Во оваа поезија всушност е одразена идеологијата на македонските учесници во Креснинското востание, а песните веројатно биле пеени меѓу револуционерите. Уште во првата песна, «Плачење македонско», се зборува за македонци и страни македонски, додека пак во «Македонци му в прилог» се даваат и некои историски рамки од минатото на македонците. «Татковина е ово место мило македонцим. Кралевина била под краљом Филипом. Старо царство јесте од цара Александра, наш цар, македонски, познат Александер Велики у вселену. Он је наше царство в полуостров Балкански, је го оставил всегорским славјаним». Пулевски го изразува гневот кон турскиот поробувач, диви злотвор азијатски, што 500 лета како мучител све над нами владет. Но и силното негодување од одлуките на европските држави за судбината на Македонија. Сва Европа познајет го и уште го храни, тирана храни, а нас робским наказом гмечи. Тој со револт извикува: «Чујте, браќа наши европски христијани, да е наша судба нами досадила и мие хоштеме нашу домовину. Ево днеска в македонске кралевини наши браќа тужат, зашто само назе под робство оставајет, зашто и мие хоштеме своју домовину».
тој исто така вели дека нема ништо срамотно во тоа да го истакнуваме нашето. И затоа повикува. Значи, да го истакнеме, да ги возобновиме спомените на старите наши прадедовци македонци, воини македонски, да го кренеме високо стариот воено-македонски барјак. Тука мисли на мијачкото знаме добро, бидејќи тој нели се горде со своето мијачко потекло. И смета дека секој македонски јунак треба да загине за својата татковина. Да се одбрани, значи, и да се прикаже сето она што е наше и свето. Затоа и често пати се повикува тој на јунаштината, на царот Александар Македонски, кој што го нарекува и сесловенски цар, на неговите походи и со тоа дава еден поттик на македонскиот народ да се крене на револуционерна борба. Заедничко за делата на Пулевски е преокупираноста со Македонија и со македонците како народ, со јазикот, етнографијата, народното творештво и културата. Во состојба на немање современа македонска држава, тој се обидел да трасира пат за создавање македонски литературен јазик, историографија, етнографија, револуционерна поезија, собирање народни умотворби и учебникарство со цел македонските деца да се подучуваат според модерните норми на школството. Напишал «Македонска историја», пишува за етничкото потекло на македонците како дел од балканското семејство народи, предлага македонски јазичен стандард, публикува македонски револуционерни народни песни и ја опева Македонија. Како лексикограф, Пулевски се пројавува главно со своите два печатени речника во Белград. Првото печатено дело на Пулевски е речник од 4 јазика, објавен во Белград во 1873 година. Втората објавена книга на Пулевски е речник од 3 јазика, издадена во Белград во 1875 година. Тоа е всушност еден вид разговорник, каде што преку прашањата и соодветните одговори, преведени и на албански и на турски јазик, се подучува читателот во повеќе области. Вистински речник по азбучен ред е направен само во текстот од 128 до 157 страница од книгата, а потоа продолжува со концептот во вид на разговорник-учебник. Многу е интересно да се забележи неговата тенденција во сите своји дела да внесува богат лексички материјал, во кој што се наоѓаат и разни новосоздадени зборови, но и некои подзаборавени. Пулевски во своите дела користи првенствено зборови од народниот говор на неговиот крај, предадени во изворна форма или со мали видоизменувања и со специфична функција во неговиот замислен литературен јазик. Но тој употребува и зборови од други словенски јазици во оригинална форма или прилагодени на македонскиот јазик. Пулевски живееше во времето на идејата за славизмот како идеологија што потекнуваше главно од руските средини. Меѓутоа, словенството потекнува всушност од Македонија и тука Пулевски индиректно осетил дека името само Словени потекнува од Македонија, затоа што македонските склавини го даваат јазикот на Кирила и Методија и тој се вика словенски, јензик словенски. И затоа и Климент е епископ словенски, а Методија е раководител на княжение словенско. И името словенско потекнува од македонските словени. Преку јазикот се распространува кај денешните сите словени, така што самото име словени. А што се однесува до идеологијата за Александар Македонски и Филип Македонски и нивното поврзување со словенската филологија,
тоа потекнува од еден германски истражувач. Меѓутоа, таа идеологија дека и античките македонци биле словени, таа ја прифаќа и Пулевски. И во својата поема тој зборува дека славјански баби ги родиле и Кирила, и Филипа, и Александар. Така што таа идеологија, за жал, живее и до денеска, иако нема основа во историјата. Денеска, како што знаете, уште мислат некои дека некогаш античките македонски зборувале на македонски денешен јазик. Денешниот јазик сосема се разликувал од нивниот јазик. Тој ја создал и македонската верзија на Александридата, романот за Александар, кој што представува посебна верзија на македонски јазик од втората половина на 19 век. Тој во овој голем отстапен простор за античката историја на Македонија ја вклопува и Александридата, романот за Александар, кое што е дело широко распространето и кое што меѓу другото го наоѓаме на многу словенски јазици. Но токму фактот што овој труд на Пулевски не е отпечатен своевремено, токму затоа Александридата, која што би рекла дека е веќе, да кажеме, верзија, македонска верзија на Александридата од втората половина на 19-тиот век, останала непозната. Денеска, кога го читаме трудот во целина, бидејќи е објавен ракописот, тоа се забележува и навистина според содржината која што во најголем дел представува превод на претходен труд кој што го имал како своја подлога, сепак се забележуваат голем број додавања, голем број промени и навистина представува една целина која што заслужува наше внимание. Се разбира, треба да се има предвид дека тоа е еден труд во кој што преовладуваат митолошки суштества, неверојатни приказни и така натаму, кои што се карактеристични за овој вид литература. Меѓутоа, навистина, и со содржината, и со јазикот кој што го применува, создал македонска верзија на Александридата од втората половина на 19-тиот век. Пулевски има посебен однос кон историјата и кон историографијата. Тоа најуспешно го демонстрира во славјанско-македонската обшта историја. Во научната јавност, тој беше представен со целосно публикуваниот ракопис на славјанско-македонската обшта историја. Тој покрај речниците објави и, односно, сакаше да објави, ама не стигна да ја објави, славјанско-македонска обшта историја. Тоа е ова која јас ја најдов во 62-та година во Софија, благодарејќи на укажувањата што ми ги направи Никола Киров Мајски, кој се познавал со човекот, македонец, адвокат порано, што живеел во Софија, и го викнал кај него, и тој ги видел историјата и ракописот јазичница. И ги наведува и на словите, и на едната, и на другата. Кога јас прв пат отидов во Софија 62-та година, за жал Мајски пред неколку дена беше починал, инаку ние имавме кореспонденција со него. Тој ми испрати и по неговата смрт добив негови ракописи, па и меѓу другото и за Пулевски имаш нешто таму. Меѓутоа, јас работев во Народната библиотека. Тогаш дознав дека ракописите што били кај адвокатот веќе били однесени во Воениот музеј во Бугарија, во Софија, и дека меѓувремено адвокатот починал.
Ја се најдов ќерка му во една пошта работела, но таа ми рече дека ние немаме ништо веќе дома, тоа беа два ракописа и двата ги зедоа и сега се наоѓаат во Војниот музеј. За среќа, кога работев во Бугарскиот историски архив, како што и се вика денеска, тогаш беше ракописено дел на Народната библиотека во Софија, Кирил и Методи, тогаш ми датоа да го видам ракописот на славено-македонската обшта историја. И ја се задржав тој ден на неа и оставивме јазичницата да ја видам следниот ден. И јас работев цел ден, разгледував ракописот, тоа е околу повеќе од 1700 ракописни страници, а вака печатена е над 1000 страници целата. А тоа е печатена сега, дури 2003 година, како издание на Ману. Дотогаш таа беше во целина и непозната. Значи, мене ми дадоа дури тогаш 29 копии на микрофилм од ракописот. Но кога утрето дојдов да го видам ракописот на јазичницата, раководителот на ракописниот одел ми рече, не можеме јазичница да ви ја дадеме, бидејќи вие ќе ја искористите против нас. И не ми ја дадоа тогаш, ни да ја видам. Меѓутоа, Мајски кажува за предговорот, а токму предговорот денеска го немаме, бидејќи сега велат дека исчезнала од архивот. Полниот наслов на првата страница гласи: Славјанско-македонска обшта историја за сви полуостровски народности написана е по старославјански македонско наречение за да ја разбирјет сви полуостровски славјани. Уште на почетокот тој ја истакнува потребата и македонците да имаат своја напишана историја, како што имале и другите народи. Тој знае остро да ги критикува историчарите кои не ги споменуваат македонците. Од славјански историци ниеден не спомнал за македонци, току само за бугари и за срби. А камо нас? Тој уште вели, горе забележани историци или одоко, потамин, или не знојале географија, или само пристрасно писале, тики на место историја, казале логарија. Тој дури и спори со делот историчарите од тој период. Например, така и на историчарот Раич му забележува зошто вика, го дал името на својата историја, историја на разни словенски народи, кога во неа говори за русите, поляците, србите, хрватите, моравците, а вика воопшто не ги спомнува каде се вика чесите, словаците, крајниците и македонците. Значи, толку бил свесен за посебноста на македонскиот народ и за неговото име, што на вистина, еве, и во овој контекст би кажала, истиот проблем го имаме и во денешно време, кога ги читаме сите оние книги за балканскиот идентитет, ги има голем број, во ниједна, да речам, книга, речиси од странските автори, одредницата македонскиот народ, македонскиот идентитет, македонскиот јазик не се говори. Значи, ги имаме истите проблеми со кои што се соочувале и во тој период нашите преродбеници, кои што жестоко нели се бореле против, тоа било период на огромни асимилаторски навалеци, да кажам, на туѓи пропаганди, кои што по секоја цена сакале, немајќи Охридската архиепископија, која што била институција како белег на македонскиот народ, без постоењето нејзино, македонскиот народ бил поставен на ветрометината и од желбата да се присвои и територијата, и јазикот, и народот, така да навистина овие имиња на преродбеници кои што се залагале за обстојба треба да се почитуваат и повторно треба да се препрочитуваат нивните дела,
бидејќи нивните пораки на вистина се многу силни. Книгата представува историја од најстариот период до 1889 година со историографски осврт врз изворите. Тоа е комплексен труд од три дела, во кој што има историја во најголем дел, има дел за македонскиот јазик и има дел етнографски. Во однос на историскиот дел или историографскиот дел, тука посебен акцент во однос на македонската историја става на периодите на автохтоните владеења во Македонија. Тука е Античкото кралство, тука е Самуиловата држава застапена и исто така кралството на Волкашин и Марко. Всушност, трудот има логична концепција и композиција. Во ова дело тој се представува како историчар, етнограф и граматичар. Учебникарството и образованието се значајна алка во овој процес на дефинирање на идентитетската посебност. Пулевски пишувал комплексни учебници кои истовремено едуцираат со разновидни знаења, особено за Македонија. Она што го започнал во речниците, го продолжил во слоганица речовска и во јазичница, а дошло до најполн израз во славјанско-македонската обшта историја. Со тоа Пулевски ги заокружил најважните пунктови за националното означување и афирмирање – историјата, народниот бит и јазикот, што не е далечно и од сваќањата на Мисирков и Чуповски. Црковното прашање е неделив дел од културата на Македонија. По славјанско-македонската обшта историја, во делот посветен за верски правди недадени, ги зафаќа и црковните проблеми и делбите во Западната, а потоа и во Источната црква. Пишува и за формирањето на посебни цркви и на одделни народи во рамките на Османлиската империја, па меѓу другото и формирањето на славјанска екзархија. Татковината Македонија и македонците како народ биле и останале негова преокупација. Уште од раните трудови ја истражува балканската етнографија и го лоцира македонскиот етнос во балкански и словенски релации. Во неговите дела се содржани значајни описи за балканското население од аспект на етничка припадност. Пулевски е преродбеник со јасен став за посебноста на македонскиот народ и одделноста на македонскиот јазик. Од неговите дела може да се согледа една ретко јасна представа за потеклото и карактерот на македонскиот народ. Македонското обележје и афирмацијата на македонското име се белег на опусот на Пулевски, а македонскиот јазик е негова постојана преокупација со визиите за создавање литературен стандард. За Ѓорѓе Пулевски треба да се истакне дека тоа што не успеале неговите предходници во обидите да пишуваат граматики, како што беше Димитрија Миладинов во 1845 година. Потоа идејата од страна на Партени Изографски во 1858 година, потоа и 10 години подоцна, таа идеја сакал да ја предочи, ја кажувал, нели, како идеја која сака да ја реализира во 1868 година Кузма Шапкарев. Потоа тоа им успеало да ја напишат, но останало во ракопис од страна на Ѓорѓи Динков Динката во 1870 година, која својата граматика која му била во ракопис ја употребувал во неговите училишта. Потоа Венјамин Мачуковски, кој напишал граматика, но не ја објавува, и во ракопис во употреба била од страна на учителите во македонските народни училишта. Но затоа оваа идеја ја реализира со слогница речовска во 1880 година, кога ја објавува граматиката. Не е случајно што тој е првиот што формира и македонско литературно друштво. Тој во 1888 година ја формира Словено-македонската книжевна дружина во Софија, која по една година веќе беше ликвидирана од бугарските власти.
но затоа пак по две години беше формирано од младата македонска интелигенција, млада македонска книжовна дружина во Софија, што почна да го издаве исписанието Лоза, што самата веќе означи еден период на националното осознавање што доведе до така наречениот национален сепаратизам и предизвика големи бранувања во бугарската јавност, поради што и дружината беше ликвидирана. Димитрија Чуповски ги дава единствените конкретни информации за неа во списанието «Македонски голос» од 1913 година. Таа била формирана од емигранти македонци под негово председателство со цел да ја прероди народната македонска литература. Но бугарската влада ја растурила и мнозина нејзини членови ги истерало од кнежевството. Чуповски го дава овој исказ во контекст на карактерот на политиката на Бугарија, што во текот на 30 годишното постоење на државата водела антимакедонска политика, обидувајќи се да ја уништи секоја самостојна мисла кај македонците, па како пример за таквото дејствување е наведено формирањето и уништувањето на дружината. Не можеме да кажеме што точно се случило со Пулевски по ликвидирањето на дружината, но неа без друго треба да ја гледаме како одраз на општото расположение сред тогашната македонска емиграција во Бугарија. Преку проследувањето на културно-националните здружувања на македонците во Софија, може да се повлече континуитет од Славомакедонската книжевна дружина на Пулевски, 1888 година, и младата македонска книжовна дружина во Софија, 1891-1892 година, ученичкото друштво Вардар, 1893-1894 и македонскиот клуб 1902 во Белград. И потоа, македонското научно-литературно другарство во Санкт Петербург, македонскиот литературен кружок во Софија 1936-1942, а во ослободената татковина Дружество на уметниците, книжевниците и научниците 1945 година. Ѓоргија Пулевски починал во Александровата болница во Софија на 13 февруари 1893 година. Македонскиот преродбеник Ѓоргија М. Пулевски влегол и во народната традиција, која го помни по храброста, а неговите современици како горд галичанец, кој целиот живот ја носел мијачката носија. Во нашата современост, за пошироката јавност, со монументалната скулптура покрај кејот на Вардар во центарот на Скопје, а во 2011-тата, како проект на Музејот на Македонија, беше обновена спомен куќата на Пулевски во селото Галичник и беше поставена скулптура во центарот на селото. Двете скулптури се изработени од ваерот Средко Јовановски. Врз основа на целокупниот опус на Пулевски може да се заклучи дека неговата основна грижа била свртена кон создавање држава, кралевина на македонскиот народ, во која ќе се создадат услови за културен и национален развиток. Неговите трудови во својата суштина представуваат учебници. Напишал македонска историја во која сме третирани како дел од балканското семејство народи и предлага македонски јазичен стандард. Публикува македонски револуционерни народни песни, ја опева Македонија во поетските творби и со сето тоа го афирмира македонското име и македонскиот национален идентитет.